производителите и трговците поскапувањето на производите секогаш го правдаат со поскапување на нафтените деривати кои што би биле, како што велат они, главен импут во формирањето на главната, на крајната цена. Меѓутоа, сега имаме обратен процес, обратен случај. Имаме намалување на цената на нафтените деривати за над 20%, а производите се уште се продаваат по стара цена. За заштита на потрошувачите, дали ова може да се смени, разговараме со Маријана Лончар Велкова од Организацијата на потрошувачи на Македонија. Кажете ми, имаме интересен случај во Македонија. Паднаа цените на импутите, меѓутоа производителот стана со стара цена. Па видете, тоа е слободниот пазар, се формираат цените слободно на пазарот, особено на прехранбените производи, да речеме, кои што нели имаме како потрошувачи поголем избор сега, тоа не е нели планско стопанство, туку пазарно стопанство и едноставно имаме производи кои што се произведуваат во Република Македонија, кои што влегуваат нели од извоз, од надвор, така да она што се грижат надлежните за безбедноста на производите, за квалитетот на производите и слично, во поглед на цените самостојно се формираат. Она што би сакала да кажам дека е веројатно никој не сака да се откаже од делот на профитот, нели, во име на потрошувачите. Отказ за работувачка. И тоа е тоа, ние не можеме тука да делуваме како организација на потрошувачи, нити па некој регулатор постои, заради тоа што како што кажав, не е дел од регулираниот пазар. Меѓутоа сепак потрошувачите вака да ги прашате, сигурно очекуваат дека би требало да паднат цените, меѓутоа еве цените остануваат исти. Можеби некој ќе ви каже дека не се многу високи, не се многу скапи, како кој према кошницата. Сепак можам да кажам дека тука имаме избор и можеме стварно, на пример, да калкулираме за домаќинството што ќе се купи и колку ќе се купи. А реагираат ли официјално веќе потрошувачите? Има ли представки за цените до организацијата? И да реагираат, ние не сме надлежни да ги регулираме цените. Значи никој не е надлежен во тој домен да се регулираат. Порано имаше регулирана цена на лебот, пароодредени други производи, шекерот и така натаму. Одамна тоа не е нели регулирано. Сепак очекуваме дека трговците заради поголема продажба, особено пред новогодишните празници, може да направат одредени отстапки и попусти. Меѓутоа колку има поголема побарувачка, толку ќе растат веројатно и нема да се намалуваат, не очекуваме нели трошоците на производите на мало. Сепак мислам дека тука не можеме ние да делуваме од познатите причини. А она што ги напоминавте попустите, кажете ми, реални ли се попустите во Македонија? Па видете, попустите не би рекле дека се реални заради тоа што немаме точно назначување на цените на кој начин се вршел попусот од првиот попус до последниот попус до новогодишниот од јануари 2014 до сега. Најубаво се гледа ако имал на вистински попус, дека секоја претходна цена е прешкртана, нова запишана, прешкртана, запишана. Меѓутоа, законската обврска не мора да е таква и не е таква, така да имаат можност и само процентуално да се искаже, што некогаш не е во ред заради тоа што потрошувачот нема увид на вистина колку е тој производ на попуст. Дали е 70, 30 или 15%. Така, не ја знае реалноста. На што најмногу се жалат потрошувачите и колку представки имате на годишно ниво или до сега од година? Минатата година имавме голем број јавувања, над 2000, значи, сметаме голем број заради тоа што сепак ние работиме одредено време во текот на денот како организација. Има други институции кои што работат на заштита на потрошувачи, како што е Државниот пазарен инспекторат, Санитарен здравствен, Агенција за храна и така натаму, Агенција за електронски комуникации. Од 2000 негде кај многу голема бројка, скоро 50% отпадна на производите кои што не се сервисираат навремено во дадениот рок, па се продолжува рокот на сервисирање без да се информира потрошувачот. Доколку производот не може да се поправи, тешко се добивате нов производ. Се работи за производи за кои што се, да речеме, поскапи. Од техниката, белата техника за домаќинство и слично. Што е случај, аз веќе напоменав и во Европска Унија се жалат многу потрошувачите, особено на време траењето на производите, кое се помалце, значи е се пократко, до 4 години, каде што резервните делови исто до 4 години ги имаат, а потоа ги немаат, така да на некој начин се принудуваат да купуваат нови и нови производи, со што доаѓаме во ситуација да загадуваме човековата средина, нели, околината и така натаму, меѓутоа исто така и да ги трошиме, нели, нашите пари за нови производи и немајќи можност стариот да се поправи заради тоа што нема соодветни делови. Така, Марија, се благодарам што бевте гостин во вестите на канал 5, а Ѓорги, цените остануваат слободни на пазарот, ги формираат самите производители и трговци и останува на нив да одлучат дали ќе имаме пониски или повисоки цени до крајот на годината.